Клепачиќе Пигово, Ерековци Тројкрсти, Тополчани Ново Лагово, Беровци и Галичани, Кадиносело, Мало и Големо Конјари. Се само дел од целата во Прилеп и двете рурелни општини Долнани и Кривогаштани, кои што се соочуваат со сериозни проблеми поради поплавите кои покрија десетици километри од Прилепското поле. Многу куќи се во вода, гаражи, штали со добиток, дворови, поплавени патишта, подземните и речните води се на високо ниво. Граѓаните се исплашени, сериозно загрижени за својата безбедност и својот имот. Вчерашното преливање на водата од езерото преку браната беше 1 тон и 500 литри во секунда, а сега е намалена на 1 тон и 200 литри во секунда, што значи се уште е критично. Кризните штабови во кои се вклучени полицијата, војската, противпожарните единици, местното население, јавните предпријатија и здравствените установи се постојано на терен. Во овој момент прекинат е патниот правец Прилеп Крушево, кај населеното место Врбјани, во населено место Боротино, исто е критично, се менува состојбата на секој сат. Многу села во Прилепско се и без струја, немаат вода, бидејќи пумпите работат на струја. Водата не е исправна за пиење. Се препорачува незино превривање во сите села кои се водоснабдуваат од бунари. Почвата е доста натопена, нема можност за апсорпција на натамошни количини на вода, така да ако има нови врнежи, ќе бидеме исправени пред нови предизвици. Водостојот на Црна река денеска е понизок за половина метар од вчера. Па жителите од селата кои се наоѓаат по течението на реката на критичните точки може да здивнат со надеж дека нема да има нов бранков. Због тродневних јаких киша у источној и централној Македонији поплавлено е више стотина куќа. Уништена су најмање два моста, а на десетине села остало е без електрична енергија и пијеће воде. Jedan 51-godišnji čovek udavio se u nabujoloj Dobočičkoj reci u Kumanovskom kraju u blizini makedonsko-srpske granice, a njegovo telo pronađeno je jutros. Meteorolozi su najavili da će kiša u Makedoniji prestati da pada u četvrtak. Alarmantno je i u Bosni i Hercegovini. U Sarajevu, u opštini Iliđa, voda je prodrla u stambene objekte. Obilne kiše su izazvale i poplave na području Osansko-Podrinjskog kantona. U opštini Goražde padavine su dovele do odrona klizišta i začepljenja kanalizacijonih odvoda, a na terenu intenzivno rade ekipe civilne zaštite. Nivoji reka Fojnice i Bosne naglo su porasli, kao i lokalnih potoka. Те врнежи предизвикаа поплави во Пелагонискиот регион. Поплавени се куќите во неколку села. Голем број земјоделски површини се под вода, а населението се евакуира. Поплавени куќи, покукнина, дворови, посеви. Водата урива помошни простори и штали. Драматична е состојбата во неколку пелагониски села во општина Могила под водневните обилни врнежи од дожд и снег. Најкритично е во Ношпал, каде повозрасните жители и добитокот се евакуираат во повисоките делови од селото. До колено со вода сне. Дома ни влезе секдеки и во кујниче и во куќа секаде вода ни влезе. Креветите поплавени ни се сите. До се кравите ни беа во вода. Селото е целосно осечено, затоа што поплавен е и патот, а местното население само се обидува да ја пренасочи водата. Ние сме тука, значи, од 3 часот наутро интервенираме со нашата механизација. Во секој момент очекуваме, значи, Липкер, гусеничар, кој што ќе дојди да 9-ти канал го способиме, значи, да ја прифаќа таа вода, да не доаѓа тука. Пушти врка, мајче, да си го фатам.
пушти врага, майче, да си го фата. Секој утро се пребројуваат штетите. Водата што најде одеднаш ја однесе екзистенцијата на мештаните и ми уништи механизацијата и ми ја удави живината. Уништените посеви се најмалото зло, велат ношпалци, бидејќи едва е спасиле жива глава од поплавите. Ние бевме на вториот спрат, мајка ми долу кога се лежеше, кога станавме, кога видовме оти се наполна вода и ставиме тука маса, пак таа е стара, пак низджам, низ прозора извадовме да се качи горе да се спаси. Па јас да одам кај стоката, да спасувам негде, ама немаше спас. Тоа беше и може и да падне и куќа, да ај падна гаражи, таму колата ме потисна и поднесов на мајстор. Трактора и тој се ми поплави. То тепици, то столици, то кревти, кај шо лежев овде во кујничето, водата преку кревет, ќе ме удаеше уште за малце мене натре. И се наполна и колите, и гаражите, и колите. До тука беше полна вода. Седиштата му на комшите тука две коли тие во вода. На другите комши ваму и тие, и во куќата, и колата, сето. Она дзидо ми падна. Јас сум самохрана родител со две дечина. Немам никој кој да ми помогни сега, она едно метро во вода ми е страф натре да влезам. То 80 години има ова, нешто не сум го видела. Таксира наша, се то поплавено, се то во вода сне. За да се стигне од Битола до останатите села, потребно е да се помина 30 и повеќе километри. Ова зад мене е патот кој води од општина Могила до селата Ношпал и до Брушево. Црна река уште пред 5 дена го проголта заедно со уште неколку илјади хектари обработливо земиште. 100 семејства се наоѓаат во црвената зона, а доколку оваа вода го пробие насипот, ќе бидат загрозени уште неколку илјади домови. Жителите од Пелагониските села се убедени дека оваа поплава можела навреме да се спречи и ниту една куќа немало да настрада. Најболната точка е што реките не се очистени. Ева, гледате сами. Погледнете камерата да сврти, ќе видиш. А, овие дрва го прават проблем. Пелагонија и денеска наликува на вистинско огромно езеро.
Силните врнежи од дожд и снег за време на викендот на територијата на општина Ресен придонесоа најголем дел од водотеците да пораснат до критично ниво и истите предизвика излевање на неколку места. Последиците од излевање на голема река, Источка река и другите помали реки, канали и суводолници се почувствуваа на најниските делови на Преспа, тоест во селата Долна и Горна Бела Црква, Езерани, Перово, Дрмени, Козјак, Волкодер и Покрвеник, а излевање имаше и во Сопотско како и ватарот на Ресен. Вода има навлезено и во поголем број на магазини за складирање на јаболка, како и во одредени стамбени објекти во овие села. Жителите на Преспа велат дека вакво нешто досега не се случило и бараат од надлежните да се превземат соодветни мерки. Вакво нешто никој па досега не е било. Било поплава, ама вака голема не. Веќе 2-3 дена немаме струја, поплави како што гледате, ви влезе во куќата дома вода. Времето кажува дека ќе биде повторно лошо, да се превземе нешто. Градоначалникот е тука, благодарение и присутните, па нешто да видиме што може. Има 2-3 дена што има големи води во селоно и од првиот ден, 2-3 дена градоначалникот секој ден беше до нас. И имавме голема поддршка и нешто друго што пред то времето реката не беше чисто. Пред 2-3 месеци актуелниот градоначалник во изречито проблеми, немаме толку вода. Според информациите на Обштинскиот кризен штаб, денес состојбата со вододеците во Преспа полека се нормализира и водата се враќа во коритата. Нивото на голема река на мерното место во близина на агроплот во Ресен во текот на вчерашниот ден го достигнало нивото од 1,7 метри, додека пак според мерењата направени во 8 часот изутринава, нивото е опаднато за 30 сантиметри и изнесува 1,4 метри. Но врнежите во Преспа и денес продолжуваат со послаб интензитет, а надлежните постојано ќе бидат на терен и ќе следат со состојбата. Постојано сме во мобилна состојба, еве веќе 3 дена сме постојано на терен и главните активности беа насочени кон спасување на населените места, односно спасување, односно избегнување на поплавување на населените места, односно домовите на луѓето кои што живеат во овие населени места. Имено на целокупната механизација, градежна механизација со која што располага општина Ресен, вклучително јавното комунално претпријатие Пролетер, како и механизацијата која што беше ангажирана од страна на Дирекцијата за заштита и спасување и со ангажирање и на приватни лица, односно лица кои што поседуваат градежна механизација во нашата општина, беше направена една широка, една голема акција, при што, како што испоменав, главните активности беа насочени кон избегнување на она најлошото, најстрашното, односно поплавување на домовите, поплавување на населените места. И со задоволство можам да кажам дека потенцијалната опасност која што и претеше на Преспа по овие врнежи е избегната, односно успеавме на некој начин со максимални напори да се справиме со една катастрофална состојба и да не дојде до некои посериозни последици, односно поплавување на домови, поплавување на населените места кои што гравитираат во ова подрачје на Преспа кој што беше зафатено од обилните врнежи. Мислам дека во еден ваков стил со преземање на благовремени и навремени активности ќе успеваме состојбата да ја одржиме на едно подносливо ниво. Од саботата на пладне во општина Ресен има и проблеми и со редовното снабдување со електрична енергија, при што делови од Ресен немаа струја во ноќта од сабота кон недела. Одредени селски населби на потегот Ресен село Стење и Ресен село Долно Дупени заради дефекти на далноводите се уште се без електрична енергија. Точната бројка на поплавеното земјоделско земјиште во овој момент тешко е да се утврди, но станува збор за поплавено земјоделско земјиште во атарите на Езерани, Дрмени, Царев двор, Козјак, Долна и Горна Бела Црква, Перово и делови од Ресенското поле. Thank you.